Една од тие точки беше во однос на спроведување на договорот што го има потпишано општината со инвеститорот кој ќе ја гради таа новата автобуска станица. Таму ќе значи отстранување на објектот кој што го имаме, каде што беше сместена пожарната станица и ќе биде изграден нов мултифункционален транспортен центар, кој, ако имаме во предвид дека владата на Република Македонија ќе прави реконструкција на железничката станица, на објектот на железничката станица, на таков начин ќе добијаме еден центар каде што и автобускиот превоз и железничкиот превоз ќе бидат сместени во едни мултифункционални транспортни центри, кои што ќе значат подобрување на услугите за граѓаните на општина Прилеп. Другата точка за која што расправаше советот и за која што донесе одлука беше во однос на надоместокот за градежно земјиште. Тука се направи измена на одлука која што беше донесена од минатиот состав на советот, каде што таа висина која што требаше да ја плаќат инвеститорите, можеа да ја плаќат на 12 месечни рати. Сега со оваа одлука средствата треба да се плаќаат во текот на буџетската година, исто така ќе биде овозможено на рати, но се бара и банкарска гаранција за земјиштето каде што ќе треба да гради инвеститорот. Имајќи во предвид дека општина Прилеп станува актуелна општина и многу интересна за инвеститорите за градба, дали за стамбени деловни објекти или за индустриски капацитети, на овој начин ќе привлечеме сериозни и квалитетни инвеститори кои што ќе ја покажат својата сериозност и својата намера за брзо да ги изградат овие објекти, а во функција на граѓаните, со тоа што ќе обезбедат банкарска гаранција за износот што треба да го уплатат на општината како надоместок, а исто така, ете, им даваме можност во текот на буџетската година на неколку пати да го исплатат овој надоместок.